Вклучен црвениот аларм кај надлежните. Будно се следи состојбата со африканската чума која ги крена на нозе ветеринарите. Надлежните укажуваат дека болеста е особено опасна и заразна кај свињите, како и дека за истата не постои вакцина или можност за лекување. Значи, сточарите во овој момент би требало при секоја промена на здравствената состојба би требало да го повикаат својот матичен ветеринар. Меѓутоа, значи, таа болест, како кај сите вирусни болести, се манифестира со висока температура, повраќање и многу карактеристично појава на црвени дамки по телото, особено приметлива кај белите свињи, затоа што се јавува, значи, болеста, карактеристично што е стручно кажано хеморагична дијатеза, односно крварење по сите органи, и внатрешни и надворешни, меѓутоа приметливо по кожата. Болеста сѐ уште не е присутна кај нас, тврдат од Агенцијата за храна и ветеринарство, но поради присуството во соседна Бугарија, спроведувањето на превентивни мерки е неопходно. Изработен е план за кризни мерки и оперативен приречник. Уште минатата година е донесен тој. Точно е предвидено што ќе се случува, меѓутоа има и стандарди светски кои се превземаат во таа насока кога се појавуваат такви болести. Значи, план секако има и ние сме подготвени за оваа работа. Меѓутоа, целта е да се спречи и да не се појави болеста. Ова е све превентивно, да ја зајачаме свеста кај држателите на свињи и кај граѓаните пред се, значи да не внесуваат од земјите од кај што има болест производи од животинско потекло, држателите на свињи да ги појачат нивните биосигурносни мерки на одгледувалиштата, значи да не дојде вирусот во контакт, и знаете мерката отстрел на диви свињи што е издадена и од страна на Министерството за земјоделие. Тие се мерките сега во цел свет што се применуваат. Надлежните постојано апелираат граѓаните кои патуваат надвор од земјава, при враќањето, особено од земји во кои е детектирана африканска чума, да не внесуваат храна од животинско потекло, преработки од месо и сувомесни производи што содржат месо од свињи, бидејќи ќе им бидат одземени. По препорака од надлежните на 30 јули се донесе и одлука со која се одобрува отстрел на дивите свињи во земјава. Африканската свинска чума првпат се појави во 2007 година во Казахстан, но брзо се прошири и во другите земји. Денес ја има во Романија, Унгарија, Естонија, Латвија, Летонија, Белорусија, Украина, Бугарија и Полска. Болеста не е опасна за луѓето, но брзо се шири и е погубна за свињите. Особено се големи економските загуби, ако на време не се интервенира и спречи.